Здраво, здраво. Поздрав до вашите гледачи. Јас сум Пеце Клечкаровски, сум вокал во бендот Scattered, со кој доаѓаме од, да кажам, формирани сме пред 20 години изворно во Струга. И многу сме возбудени што денеска сме гости во Пробиштип, што ќе настапуваме на ова бина, ќе се дружиме со овие прекрасни луѓе тука. И генерално тоа е тоа, возбудата е голема. Каде слушнате за Рудер Рок Фест? Па Рудер Рок Фест јас го знам дека е фестивал со традиција, дека доста години постои на ја поддржава нели рок сцената во Македонија. Сум слушал многу добри гласини околу овој фестивал. И затоа многу ми е драго што сум денес тука. Денеска сте тука на Рудер Рок Фест, што правите овој периодот, односно ова лето? Па, имаме доста ангажмани во смисла на издавање на нов албум. При крај сме со последните нели подготовки, веќе снимавме и музички спот за една од песните, планираме да можеби да снимиме уште еден или два музички спота. Пред да го издадеме албумот, се надеваме дека до оваа зима албумот ќе е готов со целата таа промоција и дека ќе можеме нели да пулсираме заедно со времето и да го извадиме на време. Еве, настапувате на различни места, ваша оценка за рок музиката во Македонија, има ли фанови? Се менуваше ситуацијата во текот на овие, хајде да кажам, 10-15 години. Едно време имаше на сцената некое затишје, се повлекоа доста бендови, многу бендови се откажа од свирење, но за среќа последниве, ајде да кажам, можеби 5 години, можда и повеќе, не сум баш сигурен, али веќе се враќа еден нов бран на свеж рок-н-рол, младите веќе почнаа да формираат и нови бендови, еве гледам почна и доста од стари бендови да се активираат. Да земеме пример од нас, ние бевме исто така, имавме два претходни албуми во последниве 20 години, после вториот албум и ние некако паузиравме, паднавме во тој зимски сон и за некоја среќа настапи некој добар бранд во последните години и можем да кажем дека ако продолжиме вака како андерграунд, како алтернативна заедница, како рок заедница да се поддржуваат вакви настани, дека би можеле да одиме и многу понапред. Рече дека еден период рок музиката во земјава падна на пониско ниво, сега се возвишува. Што мислите, која е причината за сето тоа? Па, ја мислам дека самите бендови беше неиздржливо за самите бендови од финансиски аспект. Знаеш како за да се занимаваш со алтернативни видови на музика тука во Македонија не можеш да живееш од тоа и сите членови на бендовите од претходно почнаа да работат, почнаа да формираат фамилии и така натаму и веќе можеби стана преголем залак и преголем терет свирењето во бенд. Во целата таа приказна, па можеби затоа се случи тој еден пат, да речеме, бидејќи главната причина е нели екзистенцијална криза, бидејќи за ти твориш, за да можеш непрекинато да вадиш албуми, сето тоа е финансиски голем залог за мали бендови, посебно за македонски бендови каде што сцената не беше толку развиена и веројатно тие се причините зашто фокусот беше избеган. Зборуваме за рок музиката, сега сме на Рудер Рок Фест. Има ли фестивали вакви во земјава, рок фестивали? Па мораме да ги спомниме со рака на срце Metal Discharge во Битола и тие се доста јаки ентузијасти што на мускули секоја година од година за година ја одржуваат сцената и придонесуваат за различностите, за разни бендови, даваат поддршка на разни бендови. Да ги спомнам сега Скопје Фјури во организација на Terror Void Promotions, што ќе се случи исто така во септември, не сум сигурен баш кој точно датум беше, но ете се случуваат фестивали. Претежно најплодна почва за тоа е во Скопје, помалку се случуваат во помалите градови.
Но едно е важно дека добро е да се одржуваат сите тие фестивали што ги имаме и да се подржуваат за да може да бидат одржливи за следните години.